Почитувани, добар ден. Започнуваат вестите на Канал 8. Центарот за ран детски развој во Тракање е подготвен и со почетокот на новата учебна година ќе ги прими децата. Во посета на центарот дојде министерката за труд и социјална политика Мила Царовска, која ги повика родителите од ова населено место да достават пријава за згрижување и воспитување на нивните деца. Во Тракање е отворен дневниот центар за ран детски развој што ќе ги згрижува најмладите на предучилишна возраст од оваа населба. На отворањето на центарот присуствуваше и министерката за труд и социјална политика Мила Царовска, која истакна дека тој ќе функционира во рамки на детската градинка Павлина Вилјанова од Кочани. Предходно локалната самоуправа со поддршка од УНИЦЕФ и од ресорното министерство инвестираше околу 1 милион денари, со кои беше направена адаптација и опремување на посебна просторија за потребите на дневниот центар. Овој центар за рано учење и развој е навистина важен, затоа што се развива и се отвара во рурална средина. Јас како министерка и ние како влада навистина вложуваме да децата од руралните средини и од урбаните средини имаат еднакви можности за старт во образованието понатаму. И затоа ги повикувам сите родители кои што се од ова село да не се размислуваат дали да ги пратат децата во центарот за рано учење и развој, затоа што тоа не може да има штета. Може да има само добробит, затоа што децата прво имаат можност да се соочат со надгледни средства кои што дома најчесто ги немаат. Исто така процесот на учење е воден од страна на воспитувачки и воспитувачи кои што се обучени за истото и сметам дека со тоа ќе постигнеме да од ова село имаме деца кои што се многу подобро спремни за во основно образование, а со тоа постигнуваат подобри резултати во средно, но и на крајот како држава имаме подобри спремни граѓани за економски раст и развој, затоа што знаеме дека човечкиот капитал во една држава е најважниот капитал кој што ние го имаме. Градоначалникот на Кочани Никол Чуилиев информираше дека веќе се пријавени деца кои ги исполнуваат условите да го посетуваат центарот за ран детски развој, а дел се згрижени во детската градинка во Кочани. При тоа изрази надеж дека и други родители кои имаат дечиња до 6 годишна возраст ќе поднесат пријава за нивно прифаќање во институцијата. Овде се планирани за просторот, односно капацитетот за 2 групи. Направивме потребните истражувања, значи во ова населено место во моментот има, како што веќе кажав претходно, 24 дечиња кои исполнуваат услови за престој во ова просторија. За наша среќа 11 веќе се згрижени во просториите во детската градинка во Кочани, што значи дека остануваат уште 13 дечиња кои ќе бидат за почеток понудени да бидат згрижени овде. Дел веќе имат пополнето пријави и очекуваме во наредниот период и другите дечиња кои се на таа возраст од 1 до 6 години да изразат желба, односно родителите да ги пријават се со цел од 1 септември, кога што е планирано да отпочне со редовна настава. Згрижувањето и воспитувањето на децата во Центарот за ран детски развој е бесплатно и ќе се реализира по 3 часа секој работен ден, според соодветните услови. Ќе започнува по завршувањето на училишната смена. Заинтересираните родители кои сакаат нивното дете да биде згрижено овде, треба да поднесат пријава во објектот Бамби на градинката Павлина Вилјанова, што е сместен кај автобуската станица во Кочани. Општина Кочани го подпиша договорот за земање кредит од над 700.000 евра за асфалтирање на 11 улици во градот и населените места. Средствата се одобрени од Светска банка под поволни услови, а ќе се отплаќаат во наредните 13 години. Градоначалникот на општина Кочани Никол Чуилиев присуствуваше на работната средба во Министерството за финансии во Скопје, каде заедно со уште 10 своји колеги подпиша договор за одобрен заем од Меѓународната банка за обнова и развој. Станува збор за компонентата општински инвестиции за реализација на проектот асфалтирање на 6 улици во Кочани и 5 улици во руралните области. Со кредитот одобрени се 44 милиони денари, со кои ќе се градат улиците Кирил и Методиј, Скопска 560, Стефка Тасева, Соскоевски 555, Петар Синадинов и Искра во Кочани. Исто така, ќе се гради и улицата Асном, како и 2 крака на Раде Кратовче во Оризари и улиците Борис Евтимов и Маршал Титов во Тракање. Ова е еден од начините на кој што општината може брзо да одговори на потребите на граѓаните, а учеството во проектот за подобрување на општинските услуги е форма со која кредитоспособните општини, како што е Кочани, можат да искористат и неповратни средства. Условите за заемот се поволни, односно рокот на отплата е 13 години со вклучен грејс период од 3 години, како и каматна стапка што е еднаква на каматата што ја плаќа Република Македонија кон Светската банка.
Она што е посебно важно е што по завршувањето на проектот се добиваат неповратни средства во висина од 12 милиони денари. Со тоа, општината ќе добие вкупна финансиска помош од 56 милиони денари со обврска да врати 44 милиони во рок од 10 години. Наскоро се очекува да биде распишан јавниот повик за избор на изведувачи за изградба на споменатите улици, а постапката ќе се реализира согласно критериумите и процедурите на Светска банка. Територијалната противпожарна единица од Кочани во изминатото денонокие имаше повеќе часовна интервенција за гасење шумски пожар во атарот на селата Спанчево и Нивичани. Во огнената стихија биле зафатени неколку хектари нискостеблеста шума, а се претпоставува дека пожарот е подметнат. Екипи на територијалната противпожарна единица од Кочани го локализираа и целосно го изгаснаа шумскиот пожар, што во понеделникот попладне избувна во околината на селото Спанчево, а се прошири и по падините на Саговските планини. Огнената стихија, подпомогната од ветерот, брзо се проширила во правецот на селото Нивичани, при што во околината на местноста Свиланово изгореле над 50 хектари нискостеблеста шума, сува трева и друга вегетација. Тешко достапниот и стрмен терен ги оневозможил пожарникарите брзо и ефикасно да реагираат, а во гаснењето помогале и вработени во шумската подружница Осогово од Кочани. Од територијалната противпожарна единица потврдија дека интервенирале со 4 возила и 12 пожарникари за да спречат огнот да зафати дел од објектите во близина на селото Нивичани. Огнот бил забележан во понеделникот нешто по 15 часот и во текот на ноќта пожарникарите успеале да го локализираат, а рано изутрината повторно излегле на терен и целосно го изгаснале. При тоа, според начинот на кој се појавил, постои силно уверување дека пожарот е подметнат, заради што треба да реагираат и други служби пред се во откривањето на сторителите, за да се спречат посериозни последици во иднина. Припадниците на територијалната противпожарна единица од Кочани упатија критика и за општествената одговорност на местното население, затоа што, иако пожарот бил видлив од далеку, никој од жителите на Спанчево и околните села не ги известил пожарникарите за тоа. Пожарот бил случајно забележан од нивни колега кој во моментот по друга задача се нашол на терен. За само 2 недели, ова е втора поголема интервенција на отворен простор за кочанските пожарникари, откако пред 10 дена во големиот шумски пожар на Осоговските планини изгореа над 150 хектари борови, дабови и друг вид стебла. Богата програма со културни, спортски и рекреативни содржини најавува општина Виница по повод одбележувањето на 75 годишнината од ослободувањето. Настаните ќе се организираат во текот на 5 дена, со што ќе му се даде значење на 31 август, денот кога Виница на крајот на Втората светска војна е ослободена од фашистичката власт. Повеќе културни и спортско-рекреативни содржини ќе бидат дел од годинашнава програма 75 години Слободна Виница, чиј носител е Виничката локална самоуправа во соработка со граѓански издруженија. Од општината информираа за настаните што ќе се одржат по повод 31 август, денот на ослободувањето, а 5-дневната програма во која е планирано активно и масовно вклучување на граѓаните ќе се реализира во текот на идната недела. Програмата ќе започне со отворањето на ликовната колонија Свети Ѓорги во истоимениот манастир во селото Блатец, каде ќе се одржи и прослава на денот на населбата. Отворањето е закажано за среда, со што ќе отпочне овогодишната програма за одбележување на јубилеот. Следниот ден настаните продолжуваат со промоција на поезијата од современиот македонски поет Игор Крајчев, како и изложба на дела од роднокрајни автори. Централната прослава по повод празникот е закажана за петок кај споменикот на народниот херој Кирил Михајловски Груица, а потоа е најавена и промоција на монографијата за основното училиште Славчо Стоименски. Културно-забавниот дел од овогодишната програма за ослободувањето на Виница ќе продолжи со промоција на првиот том од македонската рок енциклопедија и од книгата Македонска дискографија винили на авторот Тошо Филиповски, пошто во градскиот парк во Виница ќе следи 7-то издание на фестивалот Слободна зона, а на кој ќе настапат повеќе реномирани рок групи од државата. В сабота, на 31 август, ќе се организира голем музички диџеј хепенинг, пошто концерт ќе одржи и групата Црвена јабука.
Во спортско-рекреативниот дел на програмата најавени се планинската велосипедска тура по падините на Плачковица во должина од 40 км, потоа меѓународната рекреативна сениорска трка Чупино Трейл, детската трка Алми, како и регионалниот турнир во мал фудбал Винеам Куп 2019. Анксиозност, депресија и панични напади – најчести проблеми кај младите. Психолозите и стручните лица со едукативни работилници и совети за подобрување на менталното здравје кај младите. Страв, вознамиреност, депресија, несоница, анксиозност проследена дури и со болести се почести симптоми кај младите, велат од Институтот за креативен развој, обука и психотерапија, аспекти исток од Кочани и Виница. Не е ни чудно што пореметувањата се толку чести, бидејќи анксиозноста е болест на модерното време, вели психологот Радмила Манчевска и додава дека истите се јавуваат како резултат на притисоците, незадоволувањето на собствените потреби, а тоа е поврзано со пореметување на саморегулацијата на организмот. Карактеристично е што во последно време често имаме одредени панични пореметувања кај младите. Паничните напади се напади во кои што имаме силно изразен страв, имаме зголемена тахикардија, имаме зголемено дишење, значи едноставно се активираат сите биолошки функции во организмот, личноста се чувствува дека ја губи контролата над себе си и едноставно се чувствува дека нема помош, дека ќе се онесвести, дека не може ништо да направи на себе си и навистина не е тоа пријатно чувство. Во Институтот за креативен развој, обука и психотерапија, аспекти исток, стручните лица, психолозите и психотерапевтите токму на темата стрес разговараат и даваат совети секојдневно. Психичката енергија не исчезнува. Луѓето се залажуваат со тоа што мислат дека ќе потиснам, јас тоа ќе го заборавам и ќе ми помине. Ништо не поминува. Психичката енергија се акумулира на тој начин што организмот ја акумулира во одредени внатрешни органи и процеси и зависно од наследната структура, зависно од начинот на реагирање, веќе имаме одредена манифестација кога веќе ќе помине границата на тоа потиснување или акумулација на таа енергија. Целта на центарот е зголемување на менталното здравје кај населението. Стручните лица организираат работилници за намалување на стресот и стресните реакции и последиците од него, како и воспоставување психичка рамнотежа. Работилници за управување и контрола на емоциите, едукативни работилници за потекнување на позитивните психички потенцијали кај младите, зголемување на самодовербата, свесноста и сигурноста во себе, самопочитувањето и чувството на личен успех. Фармерите ќе можат месото и месните производи директно да ги продаваат до крајните потрошувачи. Агенцијата за храна и ветеринарство го објави новиот правилник за промет на храна од животинско потекло. Агенцијата за храна и новиот правилник за промет на храна од животинско потекло. Фармерите ќе можат месото и месните производи директно да ги продаваат до крајните потрошувачи. За да можат директно да продаваат, сточарите ќе треба да ги почитуваат минималните хигиенски стандарди на своите фарми. А според надлежните, со новиот правилник ќе се подобри безбедноста на храната, бидејќи фармерите ќе мора повеќе да внимаваат на хигиената, но ќе им помогне полесно да ги продадат производите. Нема да зависат од откупувачите, туку ќе може да произведат одредени количини на сопствената фарма и да ги пласираат до крајните потрошувачи или да ги понудат во некој маркет кој продава таков вид на производи, вели директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство Зоран Атанасов. Освен месото, истите правила ќе важат и за млечните производи, но и за медот. Медот како примарен производ може да го продаваат само на фармата, на одгледувалиштето и понатаму не. Сега со овој правилник се регулира неговата продажба на територијата на државата, што е олеснување на примарните производители на мед, истакна Ванчо Новоселски, раководител на инспекцијски надзор при Агенцијата за храна и ветеринарство. Во однос на свинската чума, надлежните вела дека се уште не е појавена во земјава. Во моментов се врши отстрел на дивите свињи, но без придружба од кучиња. До сега е убиена само една, а не се пронајдени мрши од други диви свињи. Следува информацијата од спортот.
На првиот викенд од септември ќе почне првенството во третата фудбалска лига Исток, во која ќе се напреверуваат 12 екипи. В среда на стадионот Никола Мантов, фудбалскиот клуб Осогово ќе биде домаќин на Прилепска победа во рамки на 16 финалниот надпревар од Купот на Македонија. Фудбалските третолигаши од источната група ќе го започнат овогодишното првенство на 9 септември. Така било одлучено на работниот состанок што во понеделникот вечерта се одржал во Струмица, каде од годинава ќе биде и новото седиште на третолигашката група од Истокот. На средбата станало збор за подготовките за престојното првенство, при што од вкупно 12 присуствувале представници на 10 екипи кои ќе се надпреваруваат сезонава. Според информациите од Струмица, расподелот на двојките за есенскиот дел ќе биде познат по ждребувањето, што е договорено да се одржи на 2 септември. Инаку, обврска на клубовите кои ќе се надпреваруваат во третата лига Исток е да уплатат по 70.000 денари на име котизација за учество. Официјалниот настап пак на фудбалскиот клуб Осогово во есенскиот дел од новата сезона започнува со одигрувањето на надпреварот од 16 финалето на Купот на Македонија. Жолто-сините в среда попладне на стадионот Никола Мантов ќе бидат домаќини на екипата на Победа од Прилеп, со која веќе одиграа контролен пријателски надпревар во подготвителниот период. Кочанскиот второлигаш на таа средба беше сосема убедлив, совладувајќи го својот противник со 6:0. Сепак останува да се види дали ваквиот резултат бил вистински одраз на подготвеноста на играчите или пак лош ден што го имале прилепчани. Инаку надпреварот од 16 финалето започнува во 17 часот. Почитувани, тука ги завршуваме вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Довидување.